Anchete na Radio Ilinden Melbourne. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Брат брата нерани, тешко му кој го нема. Во македонската историја биле кажани многу поговорки, афоризми и приказни. Секоја од нив носи своја порака, порака извлечена од секојдневните случувања и од искуствата кои ги минуваме во животот. Сигурно стопати сме ја слушнале онаа познатата «Брат брата нерани, тешко му кој го нема». Нашиот репортер ги праша граѓаните што мислат за оваа народна поговорка. Народот измислил многу поговорки, досетки, афоризми и приказни. Сите се произлезени од животот и искуството. Една од најчесто спомнуваните е она «Брат брата нерани, а тешко кој го нема». Што мислат македонците во врска со оваа народна досетка? Точно, точно. И актуелна, и се додека не осетиме, не можеме да сватиме дека е така. Точно е, сега денеска ќе те рани, ама утре не. Да, така е поговорката. Да, денес ја сменија. Тешко тој што го има. Апсолутно актуелно. Све се поврзани фамилијарно од брат до сестра и така натам. Интересни одговори мора да се признае. Јас на ова би додал една ново компонирана поговорка кога се во прашање односите во семејството, а посебно кога се во прашање браќа. Сега велат, сложни браќа куќа градат, несложни две. Но, ова ќе биде тема на некоја друга анкета.